Професор Кевие сте дел од филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и со вас сакаме да разговараме на темата за македонскиот јазик. Не сакам да кажам македонскиот литературен јазик, само за македонскиот јазик, но би сакал да започнеме на еден друг начин. Вие сте од Струмица, јас сум од Штип. Ако почнеме да зборуваме на диалектите, ќе се разбереме. Најпрво, добар ден. Благодарам за поканата да зборуваме на ова секогаш убава и актуелна тема. Дали ќе се разбереме? Секако дека ќе се разбереме, заради тоа што ние сме од источниот дел на Македонија, тоа се диалекти кои што се сродни. И може би некаде во некои зборови ќе се замислиме што значат, за некои зборови ќе се насмееме заради тоа што акцентот во струмичкиот диалект е еден, во штипскиот може да биде малку поинаков. Меѓутоа, проблемот е дали, доколку со нашите диалекти, ако излеземе во јавност, ако излеземе во медиум, ако се појавиме на говорница, дали тогаш другите ќе не разберат? Ние постојано говориме за тоа дека диалектите во Македонија во секој јазици се богатството. Но, како балансираме со тоа богатство, каде е местото на диалектите и како балансираме со нивната употреба, токму во јавниот говор, во медиумите, во официјалните говори во држава? Диалектите се најголемото богатство на секој еден јазик, заради тоа што диалектите се најсилната, најцврстата врска на литературниот јазик со неговата народна основа. Всушност и македонскиот јазик, нели неговата кодификација се случува врз една форма на народен говор кој што си има своја длабока вековна традиција. Негувањето на диалектите значи негување на традицијата на нашите предци. Меѓутоа, кога веќе сакаме да говориме каде треба да се постави границата на диалектот со литературниот јазик, тогаш неминовно е да кажеме дека кога децата од најмала возраст влегуваат во воспитно-образовните институции, па еве да кажеме од градинка, преку основно, средно училиште, па се до високошколските установи, тогаш веќе, кај децата од таа најмала возраст, треба да почне да се развива свеста дека диалектот, односно разговорниот јазик, има едно место каде што се употребува, тоа е домот, улицата, тоа се нели местата каде што се дружат, без разлика дали тоа е во отворен, затворен простор, а јазикот, официјалниот јазик, односно литературниот јазик, треба да се говори од институциите. Затоа кажав градинка, каде што самата воспитувачка, нели негувателка, ќе говори на литературен јазик, за да може во свеста на детето полека-полека да се направи таа граница помеѓу разговорниот и стандардниот јазик. Значи, од најмала возраст. Ние сме дојдени во ситуација да говориме, често пати говориме, го чуваме ли, го зачувуваме ли македонскиот литературен јазик, нашиот јазик, а не говориме за неговиот развој, многу помалку говориме за неговиот развој. Но да се задржиме на овој прв момент, колку го чуваме, како го чуваме и што ни недостасува? Дали нешто повеќе треба да правиме за да го чуваме? Да се чува еден јазик, тоа не значи дека, не знам, треба да застанеме на барикади или да држиме транспаренти или пароли. Чувањето на јазикот подразбира негово правилно говорење и негово правилно пишување. Правописот и правоговорот, всушност, се оние две страни кој што на некој начин го, еве, ако сакаме да го употребуваме зборот чуваат, го чуваат јазикот и неговата стандардна форма. Затоа кажав дека негувањето на еден јазик, негувањето на македонскиот јазик, започнува најпрво во образовните институции. Таму најодговорната задача ја имаат просветните работници, ја имаат учителите. Невозможно е да јас едноставно не можам да го поимам фактот дека еден просветен работник, кога влегува во училница, зборува на диалект. И дека, без разлика дали предава македонски јазик и книжевност, таму каде што нели мора да се зборува литературниот јазик, или предава стручен предмет, или е професор по
уметност, по музичка уметност, не е важно кој предмет се предава. Професорот, односно учителот, односно просветниот работник, има должност, кога ќе го помине прагот, кога ќе влезе веќе во училиште, тоа е институција во која што треба да се говори литературниот јазик. Кога ние децата, од најмала возраст, ќе ги, на некој начин, нивното уво ќе го навикнеме, дека постои една форма на јазик, која што се зборува дома, која што се зборува на улица, а постои друга форма на јазикот, која што се зборува во рамки на образовната институција, тогаш тоа дете ќе расте со свеста дека мора да ја усвои и другата форма, стандардната форма, без разлика колку е тоа тешко. Да бидеме искрени, за говорителите од југоисточниот дел на Македонија е многу потешко, кога говориме нели за децата, многу потешко е да го усвојат стандардниот јазик. Тоа е така заради тоа што нашиот диалект се наоѓа баш во тој југоисточен дел од државата, кој што е малку подалеко од централните говори, нели она за што говореше и Мисирков. Но не е невозможно. Затоа велам дека клучната улога имаат просветните работници. Со постојано зборување во рамките на училиштето, тој јазик, односно таа форма, секако може да се усвои. И на вашето прашање, првиот чекор на чување на јазикот е, тој прв чекор го прават просветните работници, па дури ако сакате, од најмала возраст, од градинките, воспитувачите и негователите. Таа задача не е лесна, затоа што опасностите доаѓаат од многу аспекти. Јас би рекол, ајде, ќе почнам со медиумите. Бидејќи медиумите во минатото се сметале за главните промотери на македонскиот литературен јазик. Со она што се случува во последно време, добива впечаток дека не е тоа така, дека имаме говор на медиумите кој што е далеко од стандардниот македонски литературен јазик. Од друга страна имаме надсинхронизација на телевизиски серии кои што се далеко од она што е македонски литературен јазик. Колку е тешка таа борба на еден професор кој што треба да го промовира, да го практикува, да го вроди кај, да го всади кај децата македонскиот литературен јазик, а тие ќе отидат и ќе гледаат нешто што е далеко од сето тоа со медиумите. Така е. Реално нашите деца и нашите млади, можам да кажам дека се збунети. Заради тоа што ние бараме како професори, ние бараме од нив да умеат правилно и убаво да го говорат македонскиот литературен јазик, убаво течно да го читаат, нели, текстот што е даден пред нив. И понекогаш знаеме да бидеме зачудени, знаеме да бидеме фрапирани како веќе изградени млади луѓе не можат убаво да се изразат, нели, немаат доволен фонд на зборови, ги употребуваат англицизмите многу повеќе отколку македонските зборови и така натаму. И сега, да, тоа е последица на нешто. Мораме да бидеме самокритични и да кажеме дека тие деца, тој начин на изразување од некаде го копираат, од некаде го научиле. И сега се прашуваме од каде го научиле, тогаш одговорот е од оној извор на информации кој што тие најредовно го, нели, го имаат пред себе, односно го употребуваат, а тоа е телевизијата, радиото, нели, секако, и социјалните медиуми кои што им се буквално достапни во секој миг. Е сега, кога во тој простор ќе влезете, и тука веќе се полека-полека доаѓате до решението на равенката. Имате вие презентер на, да кажеме, еве, на информативна емисија кој што говори на убав, чист македонски литературен јазик. Меѓутоа, потоа имате забавна емисија на која што водителот зборува на скопски, го употребува скопскиот сленг. И сега увото на детето се преклонува нормално на таа страна која што е полесно приемчива, нели, оние зборови кои што се поблиску до неговиот разговорен јазик, јазикот што го разбираат неговите пријатели, неговите другари и така натаму. И веќе доаѓаме во ситуација кога сме свесни дека оние кои што се најодговорни да го чуваат јазикот, а тоа се лицата кои што јавно се појавуваат на медиумите, нели, новинарите, презентерите, водителите, ако сакате политичарите, тоа се ликови кои што постојано и постојано се појавуваат на, нели, на екраните, а токму тие најнеправилно го говорат јазикот, лошо акцентираат, употребуваат преголем број на зборови кои што не се од македонско потекло и така натаму. И сега нашите деца
го копираат моделот што е од другата страна. Нели, децата всушност учат и растат на основа на модели. Тие го гледаат моделот и се однесуваат така како што се однесува тој. Или, например, оние инфлуенсери, тоа што е сега многу модерно. Нели, децата нормално се преклонуваат кон таквото однесување. А инфлуенсерите, односно оние лица кои што треба да имаат некакво влијание во средината, најчесто се далеко од вистинската правилна употреба на македонскиот литературен јазик. И на крајот, нели, не ги иземам никако професорите, нели, низ разговорот ние постојано тоа го спомнуваме, дека навистина, ако еден човек се одлучи во животот да работи како наставник, без разлика дали е во основно, во средно образование или во високошколска институција, неговата прва и основна задача треба да биде да се говори на македонски литературен јазик и не само тоа. Туку, еден апел, ако може, и до колегите македонисти, од најмала возраст на децата да им се всадува љубовта кон јазикот, заради тоа што убавината на јазикот не можете детето да го убедите дека нашиот јазик е убав само ако го тераме, нели, да ги учи наставките, граматичките форми, како се формираат речениците и така натаму. Туку преку, нели, читање на дела, книжевни дела, преку навлегување во суштината на тие книжевни дела, преку вадење на убавите македонски зборови, преку анализа на истите, детето ќе допре всушност до убавината на јазикот. Мислам дека тоа е единствениот пат, не гледам на вистина друг пат. Колку и да кажеме дека можеби со медиумите може и да се реши на некој начин работата со законските одредби, дека медиумите се должни да го практикуваат македонскиот литературен јазик, поголема опасноста кој што доаѓа од социјалните медиуми, значи социјалните мрежи, таму младите употребуваат кратки, таму младите употребуваат се што е можно помалку зборови. Колку ќе биде тешко тој напад да се издржи, бидејќи на вистина сериозно е се ова. Со кратенки, ЗДР и така натаму. Значи, јазикот е жива материја. Јазикот е еден жив систем кој што сосема природно се развива. Многу е нормално да знаеме дека јазикот од почетокот на 20-тиот век и јазикот сега во, нели, 20-тите години на 21-тиот век не можат да бидат исти. Тоа е така заради тоа што јазикот го следи природно и развојот на сите општествени текови ги следи, развојот на техниката, технологијата, информатичките технологии и така натаму. Значи јазикот оди паралелно со целокупниот развој на всушност со целокупниот цивилизацијски развој, ете така да кажам, на светот. И сега дојдовме во време, до време кога ни се случи на вистина технолошка револуција буквално. Навлегоа не само зборови во јазикот, туку ние денеска употребуваме машини, да кажеме, кои што сме ги немале порано. Па тие кога дошле во нашиот јазик, принтерот кога дошол во нашиот јазик, нели, ние се обидуваме да го нарекуваме печатар, меѓутоа се потешко тоа ни оди. Камера, не знам, глувче, компјутер и така натаму. Сакам да кажам дека кога светот се разва, нели, од технолошки аспект, тогаш неминовно е влегувањето на зборовите од страна. Меѓутоа, сега последниве години со развојот на социјалните медиуми, ние имаме една појава на неверојатна економичност во говорот на младите. Значи, тие се кратат. Например, кога сака да кажат нема проблем, ќе ви напишат НП. Так. Здраво ЗДР. ЗДР, ете така. Или оние кратенки best friend, нели, БФ, е така. Или не знам, оние кратенки кои што само они на некој начин си ги разбираат меѓу себе, што значи дека веќе тоа е јазик на кој што тие меѓу себе комуницираат и тоа е нивниот начин на разбирање. И тука е до некаде во ред. Значи во ред е, сосема е во ред тие да си имаат свој тој интернет јазик кој што само, нели, тие го разбираат. Додека е лексиката, додека навлегуваат зборови, нели, на лексичко ниво, тоа мислам дека е сосема природно, сосема нормално, затоа кажавме дека јазикот е жив систем, едни зборови си заминуваат во пасивната лексика, нови доаѓаат и слично. Меѓутоа,
поголем проблем е кога ќе се помине таа граница, таа рамка на интернет јазикот меѓу младите, кога веќе тоа навлегува и во говорот, во начинот на комуникација на јавни, на јавни места, во пишувањето, нели, кога знам колеги кажуваат, нели, кога децата прават писмени работи, па кога истите кратенки во писменото изразување, веќе тука кога ќе се помине границата, тогаш настанува проблем. Значи, имаме задача како професори, нели, како учители, да им укажуваме постојано на младите до каде е границата, каде не смее да се помине таа граница. Оти ако се помине границата, тогаш веќе настанува еден јазичен хаос во кој што ретко кој, нели, ќе стави некаков ред. Од друга страна пак, проблем ни прави англискиот јазик, меѓутоа не можам да кажам дека тоа е на целосна штета на нашиот јазик. Проблем ни прави во оној дел кога младите внесуваат англиски зборови во нашата синтакса. Нели, ќе слушнете ме хейта, ме лайкува, нели? Или не знам, дури понекогаш и јас не ги разбирам оние фрази кои што тие ги употребуваат. И сега наидов на една интересна алатка на Инстаграм. Имаат група млади луѓе направено стикери кои што многу се добри, на пример, кои што младите ги употребуваат секојдневно во нивната комуникација, а се многу убави, многу симпатични, затоа што се баш она од нашиот јазик, на пример, петок ми е, прочитав, или тотално зелени, или не знам, испитна ми е, еве за студентите, испитна ми е. И некако направен е обид оние фрази што тие ги употребуваат од англискиот јазик, некако да се преведат на македонски, а да звучат убаво. Така што креативни решенија во јазикот секогаш можеме да најдеме, само најверојатно ни треба поголема мотивација, ни треба, како да кажам, свеста на поединецот да биде вознемирена, односно да почне поединецот да размислува дека индивидуалниот обид да се поправи нешто во јазикот е многу важен. Ние понекогаш знаеме да кажеме, зошто се мачиш кога гледаш дека тоа, нели, едноставно оди глобално, не можеме ништо да промениме, меѓутоа не е така. Еве оваа група млади луѓе со своето креативно решение успеале да се наметнат. И во јазикот секогаш можете да најдете убави форми. Например, зошто да биде убавина кога може да биде убавија. Тоа го прочитав скоро. Или имаше, ме насме едно зборче, звездопостилач и звездосимнувач за момче кое што и се додворува на девојка. Например, значи имате преубави јазични решенија кои што дури можат да звучат и пресимпатични. Тие може да бидат и насока во која што може би ќе се развива со нови термини македонскиот литературен јазик. Меѓутоа, ова што говориме досега и дел од прашањето веќе е одговорено во ова што говориме. Во услови на доминација на технологијата, на социјалните мрежи, развојот, јазикот е жива материја, се развива. Развојот на нашиот македонски јазик, каде ќе оди, колку суштината на нашиот македонски литературен јазик е во опасност да не се задржи со технологијата, со социјалните мрежи, со оно што е глобално влијание? Па, тука ни треба една, како да кажам, колективна, може би, поголема вклученост на сите фактори. На колегите кои што работат во институтите. Тие веќе прават преубави активности кои што се во насока на токму на тоа чување на јазикот. Нели, преку толковниот речник, понатаму преку сите оние нови млади сили, млади кадри кои што работат на македонскиот јазик. И тука е една мала дигресија, како што велеше Блаже Конески, многу е важно да ја привлечеме светската лингвистичка јавност да го истражува нашиот јазик, да го истражува македонскиот јазик, а со тоа и ние да излеземе во светот, еве ако говориме како научни работници, со нашите, нели, истражувања и тези, тоа што, нели, упорно постојано го говориме за македонскиот јазик како, нели, автохтон јазик кој што си има своја историја на развој.
Понатаму, кога вие веќе имате аргументи со кои што ќе излезете пред светот, тоа значи дека сериозно работите на на чувањето на јазич, на македонскиот стандарден јазик и неговата популаризација. Понатаму, работата на катедрите за македонски јазик и книжевност на универзитетите, говориме за трите државни универзитети, јас постојано и друг пат сум кажувала дека тие катедри, па вклучително и катедрата за историја, треба да бидат катедри од национален интерес. И може би катедри за кои што ќе важи некој посебен закон, не знам, тоа што правниците мислам дека го викаат lex specialis, значи закон кој што ќе се однесува само на тие, на тие катедри. И, и тоа со, го, со донесувањето на новиот закон за употреба на македонскиот јазик веќе има некакви добри поместувања, барем на хартија, ќе видиме дали тоа ќе профункционира во, во реалноста, за стипендирање на деца кои што уште во четврта година средно училиште кои што ќе сакаат да студираат македонски јазик. Понатаму секоја институција, тоа веќе го кажуваме со години, да си има свој лектор кој што ќе ги лекторира текстовите, па ќе излегуваат чисти текстови, не само како текстови, дури во медиумите оние, знаете, најави кога се пишуваат се полни со грешки. Тоа окото го гледа, увото го слуша, нели? Тоа да се излекторира, да се прочисти, дури и лошо лекториран текст да биде, да биде воочено дека тој текст не е добар и така натаму. Убава јазична редакција на текстовите. И кога вие веќе ќе регрутирате во наводници војска на, на, на јазичари кои што ќе го чуваат јазикот, кои што ќе работат на јазикот, тогаш вие сосема нели правите сериозен чекор во тоа нели што го, што, што го кажуваме како наша борба во наводници за, за чување на јазикот. Друго, мотивација на младите да го да се запишуваат на катедрите, но и да сакаат да го студираат македонскиот јазик и книжевноста. Ако вие имате мотивирани млади луѓе, нели, да ги, да ги обучувате, па на крајот најдобрите студенти да останат да работат на проекти за јазикот, да ги оставите да бидат ваши асистенти кои што вие ќе ги, нели, ќе ги обучувате понатаму, па тие ќе ја продолжат мисијата за научно истражување на полето на јазикот и на книжевноста, тогаш вие како општество сосема доволно сте направили. Тоа е едната страна. Другата страна која што ни треба е, вие, ние веќе имаме една генерација која што до некаде не можеме да ја вратиме назад во однос на, на јазикот. Меѓутоа имаме нова генерација на деца кој што, на кој што мораме да им понудиме. Например, од најмала возраст, убави мултимедијални содржини, цртани филмови, најразлични емисии, кои што нема да бидат само она сувопарна слика. Да, тоа би требало да се, да се финансира, да се поддржува на државно ниво, претпоставувам. Да. Каква си, не знам, стратегија во рамките на Министерството за образование која што ќе подразбира еве вакво финансирање на вакви емисии преку кои што ќе се учи, нели, не само азбуката, туку ќе се учат и ќе се учи лексиката, ќе се учи синтакса и така натаму. Игрите што ги играат децата, знаеме дека тоа е некој нивни посебен, не знам, геймерски јазик тие го викаат. Да се направи некаква, не знам, верзија на тие игри во кои што ќе има македонски зборови, ќе има македонски, македонски ликови, јунаци и така натаму. Не знам тоа колку е возможно, меѓутоа еве сега во моментот, во моментот размислувам. Не можеме да го, да го сопреме технолошкиот развој, меѓутоа можеме да го следиме. Имат веќе оние што се TikTok, Instagram платформи, нели, Facebook платформи и така натаму. Тоа е најубавата можност вие да пласирате убави содржини на македонски литературен јазик. Но затоа велам, една генерација веќе како да ни се лизна низ раце, меѓутоа новата генерација, млади, нели, мали дечиња кои што веќе ги имаме, да за нив да подготвиме такви содржини и преку навикнувајќи им го увото од најмала возраст, да создадеме генерации кои што нема да бидат толку зависни од англискиот јазик. Англискиот јазик во моментот е јазик ала Франка, нели, тоа е тој доминантен јазик. Уште две прашања имам само кои што навидум не се поврзани, ама се поврзани едно со друго. Прво, тоа е македонскиот јазик во контекст на идентитетот и патриотизмот. Како го гледате во овој контекст? Па, вака, значи,
јазикот не е само лингвистичка категорија, значи јазикот е и затоа кажав низ разговорот, неговиот развој, неговото чување дефинитивно зависи од многу други фактори, меѓу кои политиката, за жал. Јас искрено не се чувствам убаво кога науката се во наводници злоупотребува. Научните истражувања за јазикот се злоупотребуваат за политички цели. И кога политичарите, онака без сосема, нели, без трошка совест, слободно ќе кажам, ја злоупотребуваат науката, па дури понекогаш големите имиња на македонската лингвистика во политички цели. Тоа е апсолутно погубно. Тоа го прават, нели, и други држави, меѓутоа сега јас говорам, нели, за Македонија. Нашиот јазик, македонскиот јазик, тврдиме сите, знаеме тоа, се научни факти, научни аргументи, точно дека е кодифициран во 1944 година, меѓутоа само лингвистички лајци можат да кажат дека еден јазик може да се создаде во еден миг од времето. Апсолутно, тоа не е така. Јазикот има свој развоен пат. Всушност, македонскиот јазик својата прва неформална кодификација ја доживува во втората половина 9-тиот век. Значи, од содејноста на браќата Кирил и Методи, преку делото на Климент Охридски, преку Охридската книжевна школа, подоцна просветителството, работата на македонските преродбеници, преку Крсте пред Петков Мисирков, па се до Блаже Конески, значи, тоа е една плејада на луѓе кои што имале па до некаде свест како треба да се оди по врвицата за еден јазик од една народна форма, нели, од она разговорна форма, да стане јазик кодифициран па и светски признаен. И затоа, кога ме прашувате, нели, за македонскиот јазик во рамките на македонскиот идентитет, па јазикот е идентитетот на еден народ и тука нема дилема, тоа е така, тоа се подразбира, тоа е нешто што не можеме да го по дефиниција да го напишеме дека е така, туку тоа е така, ете така. И она што затоа кажав, она што ми пречи е кога таа тема се политизира. И знаете како, јазикот е секој од нас. Значи, за мене како, нели, македонка, се е јазик и јазикот е се. Јазикот е, знаете, кога мајката го раѓа детето и кога го нишка, кога му пее, тоа дете не може да возврати. Меѓутоа, зборот на мајката, песната, воздишката е јазикот. Тоа дете го прима, сосема природно. И затоа, уште кога вие имате новороденче кое што не може да ви врати, тоа веќе во себе го носи мајчиниот јазик. И сега, како вие на тоа дете еден ден ќе му кажете, како возрасен човек, дека тоа не е неговиот јазик или дека тоа е јазик кој што е стар само еден век и така натаму, тоа е небулоза од... Зошто реков дека е поврзано со последното прашање, идентитетот и патриотизмот, посебно патриотизмот. Дали јавно, дали во личен разговор некој ми рече: патриотизам е ослободувањето од партиципација на сите студенти кои што се запишуваат на филолошкиот факултет на соката на катедрата на македонски јазик и литература. Дали смете дека тоа е навистина патриотски чин и што мислите за ова? Да, чин на родолјубие. Па сметам дека е. Знаете зошто? Заради тоа што ако ние постојано говориме дека треба да се грижиме за нашиот јазик, меѓутоа ако тоа е само онака празна флоскула, нели, треба да се грижиме и да го чуваме јазикот, добро, но што правиме за тоа да биде така? Или на пример велиме, па добро, институциите треба да го чуваат јазикот, државата треба да се грижи. Ама институциите и државата сме ние. Нели, институцијата ја прават поединци, не се тоа четирите ѕидови во кои што седиме во моментот. И затоа ви кажав во разговорот, јас сум секогаш за тоа влогот на индивидуалецот. Што јас како личност, како индивидуа правам за да, еве тоа што го кажавме, за да мојот јазик стане повидлив, за да станат книгите на мојот јазик уште попреведувани во светот, за да станат македонските писатели уште попознати во светот. Што јас правам? Кој е мојот влог? И затоа сметам дека мојот универзитет, Универзитетот Гоце Делчев и катедрата, филолошкиот факултет и катедрата за македонски јазик и книжевност направија навистина еден пионерски чекор.
Тогаш кога бројот на студенти секаде се намалуваше и кај нас, се донесе одлука за финансиско ослободување на студентите, прво беше само во прва година, а потоа и во сите 4 години. Па сега се донесе новиот закон кој што се уште не профункционирал, а ние веќе ги ослободуваме нашите идни студенти од плаќање партиципација. Па зарем тоа не е, може би е за некој мал чекор, меѓутоа за нас, за мене лично како професор, за моите колеги на катедрата за македонски јазик, а гледам и за студентите кои што веќе ја на некој начин почувствувале таа бенефиција која што ја дава универзитетот, дека тоа навистина многу не значи. И ако тој наш мал влог е само зрно, нели, не знам, во овој огромен универзум, тогаш нека биде тоа зрно мала светлина. Професор, ви благодарам за разговорот. Благодарам и вам.